Околу 1500 бегалци и економски мигранти се заглавени во земјава. Остануваат овде сѐ додека европските земји не решат дали воопшто ќе ги прифатат или испратат јасна порака каде тие ќе треба да бидат транспортирани. Нивната судбина е сѐ понеизвесна по одлуката на земјите од Балканската рута да ги затворат своите граници. Горе кон Србија не може, во Македонија не им се останува, а да се вратат кон Грција не сакаат ни да слушнат. Решени се да чекаат во надеж дека ќе биде пронајдено позитивно решение за нив. Претседателот Иванов при вчерашната посета на кампот Винојуг во Гевгелија изјави дека Македонија не може сама да делува и донесува одлуки каква ќе биде судбината на овие луѓе, кои се овде со месеци заглавени. Ќе чекаме сигнал од Брисел. Дециден Иванов. За идната недела е закажан состанок на Координативното тело на справување со кризи, на кое, меѓу другото, треба да се расправа и за судбината на заглавените мигранти во Табановце, како и на Винојуг. Последниот состанок не донесе конкретни мерки. Останаа во земјава без ништо да се промени. Извори оттаму брифираат дека во очекување се на дополнителни инструкции од европските партнери, но до конкретно решение мигрантите остануваат на наша територија.